Од она што го кажале пилотите кои што го летаат со тој воздухоплов и од она што е кажано веројатно од самото одржување на тој воздухоплов, кој што е некаде, не знам, за 2005-та, 6-та купен, веројатно скапо и одржувањето, но и од она што се гледа дека 20-тина месеци тој воздухоплов се насе користен е 30-тина пати, а девет е само за сервисирање. Од негрижа на оваа власт ни се умрени илјадници наши сограѓани. Тоа вклучува горење во автобуси, дискотеки, болници, немање на лекови, поплави, да не го заборавиме загадениот воздух, нефункционален општо здравствен систем и така натаму. После сите овие смртни случаеви, власта никогаш не рече: „Ајде да направиме нешто за ова проактивно, за да спречиме уште повеќе луѓе да умрат“, а сега, кога е во прашање нивниот живот, има што да се каже и можат да се прават жртви.